По вчерашното истражување кое го објави еден ТВА беше поттикнато од наш гледач. Во нашата редакција се јавија потрошувачи кои отворија повеќе прашања за производите кои се продаваат во супермаркетите. Доцна попладнево, на нашата електронска пошта пристигнаа фотографии од производи со поминат рок, за кои гледачот тврди дека ги фотографирал денеска во еден од поголемите скопски маркети. Освен рокот, потрошувачите имаат низа поплаки за производите кои се продаваат во маркетите. Вчера пред камерата на еден ТВА, дел од потрошувачите се пожалија дека не се јасно одвоени производите кои се со истечен или пред истекот на рокот, а дополнително пристигнаа повици од повозрасната популација, кои велат дека проблем им представуваат ситните бројки на кои што е напишан рокот на употреба. Има во Дирекцијата за храна и ветеринарство правилник во кој се кажува дека големината на буквите треба да биде минимум 0,8 до 1,2 милиметри, за да може да ги прочита и повозрасен човек. Во членот 14 од Законот за заштита на потрошувачите е наведено дека причината за намалените цени како и рокот на употреба на производот треба да бидат јасно истакнати. Трговецот мора физички да ги одвои производите кои се на распродажба поради изминување на рокот на употреба на посебен простор со јасно и на видно место истакнато известување за причината за намалување на цените и крајниот рок на употреба на производот. Потрошувачите кои се обратија до нашата редакција отворија повеќе прашања за квалитетот, производството и увозот на дел од производите кои можат да се најдат во маркетите. Во маркетите, скоро во сите, пишува произведено за маркет Tinex, K-Market, не знам, Vero, Mero и така натаму, а кој ги ја произведува робата нема. А тоа е многу важен податок, поготово за роба од животинско потекло. Голем дел од потрошувачите кои имаат поплаки не се охрабруваат да ги пријават во надлежните институции. До нашата редакција пристигна и неколку критики на сметка на Организацијата за заштита на правата на потрошувачите, но и на сметка на инспекциските служби, кои според граѓаните не се доволно ефикасни во својата работа.